се натпревар ние со Струга во гости, релативно нов противник во машката Суперлига. Работиме напорно од доаѓањето на Јошко. Екипата е максимално спремна, влади на добра атмосфера и се надеваме на добар исход. Утакмицата ни е од многу битна и се надеваме на победа. Играме во сабота со Струга. Очекуваме еден тврд натпревар, неизвестен. Струга е домашна екипа и мислам дека се спремаме добро под водство на новиот тренер. Поправивме некои работи што мислиме дека не недостигаја и се надеваме на добар резултат. Очекуваме, па што ќе биде.